и во најтешки моменти, кога другите се срамеа да дигна телефон, кога другите се срамеа да кажат го знаеме Јохан, некои избегава дури ни здраво да кажат на моето семејство, премиерот беше тој што во секое време, ден или ноќе, Јохан, јас сум за тебе тука, дали како председател на ВМРО, дали утре како премиер, ВМРО е позади тебе и никогаш ние тебе нема да оставиме. И тие негови зборови сите 8 години ми даваа таква сила у душата, за да истраеш и кога знаеш дека луѓето со кои што си израстал, со кои што си работел, за кои што си творел, се позади тебе и кога ти е тешко, не те оставаат и не те забораваат. И секогаш се со тебе и ти дава волја до крај да издржиш и да докажеш дека лојалноста, честноста и фер, кога си спрема својата партија и своите луѓе, секогаш се враќа со добро на крај. Пред два дена имаше митинг во аеродром, па тоа што на началникот да го разговаравме, она манифестација, тоа е, нели, јавањето на кон, Илинденскиот марш до Илинденското јавање до Крушево. Вие бевте начело на тој караван. Уште кога бе во затвор во Хаг, конјаницата дојдеа тамо. Првото излегување ќе ни биде, кажа, чест за нас да јаваш прв со нас, за да го подигнеме нивото на таа конјаница, за да покажеме ние на луѓето, ни сите места кај што одевме, ни сите градови, села, луѓето масовно искача, како да сме во 903-та, не пречекуваа со драз, со љубов, има конјаница. Јас им одговорив дека за мене представува чест да бидам прв на тоа, затоа што тоа е една традиција, тоа е една историја, за да покажеме ние на луѓето, ни сите места кај што одевме, ни сите градови, села, луѓето масовно искача, како да сме во 903-та, не пречекуваа со драз, со љубов, имавме седенки, имавме разговори со луѓето, и старо и младо, имаше село да речеме како Теово, кога има, кој има стандардно негде 50 до 100 жители, да речеме у нормални услови, имаше преку 2.500 народ дојдено. Значи, се врати она нашето, исконското, што го имаме у душа како народ, за да оставиме на самите наши генерации, да видат што било традиција, што е историја. Ние тоа го имаме на нашите деца да го оставиме. Тоа е нашата историја, со тоа се гордееме и со тоа се поносиме. Така, оваа програма, ајде сега малку и за програмата Зони, зашто е вистинскиот дел од кампањата на ВМРО ДПМНЕ, а тоа е програмата во која што се ветува 64, најмалку 64.000 работни места, се ветува затварање на работни места за младите. Вие сте, еве, поранешен председател на Унијата на млади сили од тука, бевте лидери на оние младински навивачки друштвени, како што се сеќавам. Па, колку младите на вистина ја препознаваат оваа програма како своја, еве, кој се земе од образование, преку преквалификација до отворање на работни места, за создавање на фамилии, на семејства и услови за останување тука во Македонија. Видете, како прво да знаеме, секој ќе се најде во оваа програма, секој, од најмладиот член, кој е средношколец, студент, млад невработен, млад работен, сите се наоѓаме во оваа програма. Но што е многу важно, премиерот мисли на сите, посебно на сите групи, на сите целни групи. И тука е тежината на целиот проект. Не е проектот само да направиме, ај невработените да ги запустиме. И заврши приказната. Него секој да се најде во таа приказна. Ние да речеме, еве, жителите од Бутел. Имаме проблем, многу млади од Бутел се селуваат према центарот на градот, во други делови на градот. Тука ни е целта за да останат овдека, за да отвориме и тука некој погод, тука да работат. Тие работат и лево и десно, секаде ни изградат. Но за да општината го не го изгуби својот идентитет, ние сме овде идентитетот на општината. Сега затоа предложивме уште некои нови проекти на премиерот, социјалните згради што се тука во Бутел, да направиме уште една-две кај што ќе бидат населени полицајците, платената војска, да ги донесеме луѓето, младите луѓе, со са фамилии што се да живеат тука. За да направиме луѓе, млади луѓе кои ќе останат тука и ќе живеат со нас заедно.